палека, мор палека. Не се прави шопска со катана. Неа и со вилјушка и нож, многу ме возбудвиш. Којаиш со доста поине. Шоубај сме со појасине, ти црн појас, седми дан. Ја волнен појас и шијас. Слабо врвит интернетов, ми велит сайт not found, треба рестарт. Немат место, ми велит, дали немат меморија или треба рестарт. Не врвит времето, плюс 45, шо ке врвит? Комарецон зуит, ето го потака ка испари, на апаратон против комарци. Дождон врнит, не престанвит, кај ојд водана да знам. Ме болит главава од пијајне, не ми сојт на работа, пак ке глумам реума.